Пониква в недела падна на испит на организираност, бидејќи не успеа да одговори на огромниот интерес и посетеност на туристи од целата држава. Блокиран сообраќај, сирени, нервозни возачи, враќања од сред пат, рестораните претесни, ски лифтовите со мал капацитет. За туризам потребни се паркинзи, нови ски лифтови, просторни падини од снег, наместо неплански подигнати борови насади. Кога нема посетители на Пониква, ги молиме да дојдат. Кога ќе навалат, не можеме и не знаеме да ги пречекаме, односно да им го овозможиме минималните нормални услови да пристигнат, да паркираат и да можат да прошетаат или седнат како луѓе на топол чај или на ручек, велат овдешни посетители. За санкање или скијање и да не зборуваме во гужвата која се создава на единицата и по патот кон манастирот. Ете, тоа е нашиот туризам, за кој толку многу се залагаме и за кој градоначалниците собираат политички поени две-три децении наназад, а практично толку малку направија, велат овдешни стопанственици. Воведот е реакција на денешниот хаос пред, во и околу Пониква. Стотици автомобили со двојни и тројни повеќе посетители, наместо планираниот убав јануарски викенд, доживеа разочарување и нервози кои буквално им го расипаа денот. Многумина не ни стигнаа да го видат зимскиот туристички центар. Откако патот беше блокиран од возила, свртеа назад и се вратија, исто како и лани. Друг пат, два пати ќе размислат пред да тргнат кон Пониква, а тргнале од Скопје, од Куманово, од Велес, од Гевгелија. Тие што рано наутро тргнале и успеале да стигнат до ски лифтовите, мора во долги колони да чекаат да дојдат на ред до него. Оттука, на прашањето што и фали на Пониква, очекуван одговор: ски лифтови. Како се менуваат локалните власти, се осветлуваат улици, се поправаат патишта, се менуваат сијалици и сајли, ама никој не ни помислува да донесе позначајна инвестиција од државата за нови ски лифтови и скијачки патеки. Башка узурпираното земјиште од двете страни на патот кон манастирот и неконтролираната изградба на викендици, кои Пониква ја направија населба, но не и спортско-рекреативен скијачки центар.